Почитувани, Лјупчо Дон Николовски толерирал лица блиски до власта на СДС со огромни количини земја под закуп во нивните нерегуларности и со години дозволил штета врз буџетот. Фирмата ДЗС Илинден, на која и бил раскинат договорот за закуп на околу 1000 хектари земја, со години земала субвенции, иако земиштето веќе не било под нејзин закуп. Да почнеме од почеток. Во 2019 година е поведен судски спор за неплатен закуп за 2017, 2018 и 2019 година. Период во кој министер во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство е Лјупчо Дон Николовски, кој со години го толерирал должникот. Дури во септември 2021 година, по извршениот увид во списокот на должници и увидот на лице место од Државниот инспекторат за користење на земјоделското земјиште, Министерството констатира дека закупецот не ги испочитувал врските кои произлегуваат од договорот за плаќање на закупнина и користење на земјиштето. Поради што носи изјава за еднострано раскинување на договорот за закуп на земјоделско земјиште, која е потврдена со правосилна пресуда на Апелационниот суд Скопје. Иако самото министерство носи изјава за еднострано раскинување на договорот за закуп, истото не го испочитувало членот 41а став 5 од Законот за земјоделско земјиште и не доставило примерок од изјавата за раскинување на договорот за закуп по електронски пат до Агенцијата за катастар на недвижности заради бришење на прибележувањето на договорот за закуп, односно продолжување на недвижностите. Поради неизвршување на законските надлежности и обврски од страна на Министерството да спроведе постапка најнапред за бришење од единствениот регистр на земјоделски стопанства и некоординација со Агенцијата за финансиска подршка на земјоделството и руралниот развој, му овозможиле на закупецот и по раскинувањето на договорот за закуп, закупецот да може да продолжи да аплицира за субвенции. Во моментот на недействување на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, Лјупчо Николовски е вице-премиер во владата и тоа со задачи за борба против корупција и добро владење, а корупцијата му се случувала пред нос. Во периодот од 2021, кога Николовски е вице-премиер и не е во Министерството за земјоделство, преку 2022 до 2023 година, кога Лјупчо Дон Николовски е министер во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, на ДЗС Илинден без основа и се исплатени 13 милиони денари. Спротивно на член 14а од Законот за земјоделство и рурален развој, ДЗС Илинден не е евидентиран на листите за должници, додека имал право да го користи договорот од страна на МЗШВ во време кога Лјупчо Дон Николовски е министер. Спротивно на членот 15 од истиот закон, Министерството не го избришало договорот за закуп од единствениот регистар на земјоделски стопанства, чија база е основа за поднесување на апликација за субвенции и овозможило закупецот неосновано да се стекне со 13 милиони денари во време кога Лјупчо Дон Николовски е првин вице-премиер, а потоа и министер. Институциите не направиле контрола, согласно член 48 од овој закон, и преку Агенцијата за финансиска подршка на земјоделството се исплатени финансиски средства спротивно на одредбите од член 50, 51, 52 и 61.